уште една вечер од рамките на Кавадаричкото културно лето 2023-та, моји кавадарци, под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Кавадарци, а во реализација на културните институции од Кавадарци, Домот на културата Иван Мазов Климе, Градската библиотека Феткин, Музеј Галеријата и Винскиот музеј од Кавадарци. Вечерва, огромна чест и задоволство ми е по четврти пат да го најавам, односно да ги најавам кавадаречките фолклорни средби 2023 година. Средбите вечерва ги отворија, се разбира, домачините, фолклорниот ансамбл Тиквеш од нашето преубаво Кавадарци со Егејско. Оваа година, 6, 7 и 8 јули, овде на градскиот площад, ќе се представат фолклорни ансамбли од Словачка, Северен Кипар, Босна и Херцеговина, Република Србија, исто така и ансамбли од Македонија, како што е од Радовиш, Богданци, Неготино и секако нашиот културен амбасадор, фолклорниот ансамбл Тиквеш. Кавадаречки фолклорни средби е проект со презентација на градот Кавадарци, на околните места, презентација на културни знаменитости, туризам и презентација на се по што е Кавадарци како град познат. Со настапот на овие фолклорни ансамбли треба да ја подигнеме свеста кај младите генерации за поголема заинтересираност за традиционалните вредности, да привлечеме членови кои во иднина ќе се бават токму со оваа традиционална дејност. Бидејќи имаме гости од останатите делови на нашата држава и надвор од државата, целта ни е публиката да им ги на публиката да им ги представиме сличностите и разликите со другите градови учесници, како што се сличностите и разликите со Словачка, Северен Кипар, Босна и Херцеговина, како што реков, Србија, да прикажеме што повеќе игри, песни, народни носи од различни делови и различни култури. Да им посакаме топло добро дојде на нашите гости, а вам, драга публико, не ги штедите вашите аплаузи. Аплаудирајте и уживајте во културата наречена фолклор. Се со љубов за моје Кавадарци. Го прогласувам фестивалот за отворен. Молам представници од Република Северен Кипар и од Словачка да дојдат и да им доделиме плакета. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што току стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.